Добре дојде за Иван Величковски, председател на Либералната партија. Добро ве најдов. Да, прво за актуелната вест, денешното одбивање на СДСМ на предлогот на ВМРО да се одложат изборните листи, односно поднесувањето на изборни листи, но таму не се споменати воопшто предвремени парламентарни избори, заради што и СДСМ одбива и вели ова е лицемерие. Па добро, мислам дека во изминатиот период имаше и неколку осцилации во самите ставови од опозицијата, односно манифестирани различни функционери на СДСМ. Така што мислам дека денешниот предлог во себе имаше неколку аспекти кои беа интересни и корисни, може да се најдат корисни. Во секој случај жалам што на овој начин се отфрла и формирањето на експертската комисија, која што мислам дека е многу битна за расчистување на станите од 24 декември. Во одговорот на СДСМ тоа стои? Со одбивањето на сите предлози јан блок, ќе мораме да бараме нов начин да се најде комисијата, експертската комисија да дојде на дневен ред за едно, така да кажем, вон институционално бајпасирање на тековниот застој. Во одговорот на СДСМ стои дека одбиваат комисија? Мислам дека со целокупниот предлог, бидејќи таму, ако не се лажам, ВМРО ДПМН набраја три предлога. Добре. Што доволно докажува во каква тешкотија се наоѓа и ВМРО ДПМН. Мислам дека сега ќе треба да се наоѓат други моделитети, повторно да дојдеме до клучниот начин како да ги расчистиме настаните од 24 декември. Добро, да заклучиме, не се согласувате со денешното одбивање на СДСМ, така? Во основа имавме можност и деновиве да дојдеме до решение. Верувам дека ќе имаме се уште можеби прилики, но сигурно е дека со ова се покажува општата налагодност од вака оштетените избори кои што власта конечно ја признава. Да ве потсетам, на почетокот ВМРО ДПМН се правеше дека не се случило ништо. Еве денес очигледно е дека и ВМРО ДПМН е свесна по сите пораки, особено по пораките од господинот Бред, дека овие оштетени избори се вовед во оштета на политичка сцена натаму. Значи сте за парламентарни, инсистирате на парламентарни, како изручината? А која опозиција не инсистира на парламентарни? Она што е многу битно е да знаеме дека, ако не се лажам, мислам дека и веднаш по инцидентот, ако не беше тоа ДПА, лидерот на ДПА, кој рече по изборите, доколку има глас повеќе, си бара човекот парламентарни. Нормално е опозицијата да бара во непарламентарни избори. Добро. Да расчистиме заради тоа што вашето вчерашно недоаѓање на конвенцијата на Сдружената опозиција отвори многу прашања. Рековте за нова дека декларацијата не сте добиле и тоа е всушност причината, не сте ставиле подпис, но подписот веќе е ставен? Подписот не е ставен додека не се разгледа декларацијата на органите и телата на Либералната партија. Впрочем, ние веќе водиме консултации. Сега, бидејќи беше пропуштена можноста за итна процедура, сега ќе одиме во редовна процедура. Во основните консултации сепак останува еден факт дека многу тешко ќе се најде начин да поддржиме априори поништување на локални избори. Напоменувам дека тоа е една правна дефиниција која што е содржана во декларацијата и на која треба сите да посветиме особено внимание. Либералната партија никогаш не подпишувала декларација заради подпис на декларација, туку затоа што верува во нејзините содржини. Можно е значи да не се подпиша? Сосема е можно. Добро. А ќе ги депонирате ли оставките во парламент? Мислам дека на тоа прашање во повеќе наврати имам зборувано и еве можам да ви кажам она што му го соопштив на господинот Црвенковски. Дека по согледувањето на ефектите од бойкотот и таа партија и сите коалиционни партнери ќе треба да ги разгледаат депонирањето на оставките и ќе треба да ги разгледаат на тамошните чекори. Значи немате и за тоа став? Не, напротив, ставот е многу јасен и ако ја прогледнате лентата назад сега, веројатно ќе видите дека ви одговорив повторно. Значи ќе ги депонирате? Не, прво и основно ве подсетувам дека, ако не се лажам, дефиницијата е по согледувањето на ефектите од бойкотот. Добро. И тоа е разговарано со господинот Црвенковски. Мислам дека сите ќе треба да ги разгледаме. Јас прво заклучив дека се уште немате став. Вие ми викате дека е спротивно. Сега ми викате... Не, ова е став. Добро. Да. Ова значи немате... Инако да ја подсетам дека ето се... пратеник на Либералната партија подпишал меница према било која друга партија. А најмалку јас имам право да го направам како претставувам. Значи се колебате се уште, сакате да ги видите резултатите. Ако вие мислите дека е тоа колебање, ви оставам така да размислувате. Вие како го дефинирате? Јас го дефинирам како став, да ги согледаме ефектите од бойкотот. Да. Еве да ја прашам и на крајот на криштата и вас, дали ова не е логично?
Вие знаете, немојте ми нема прашувате за вашите партиски, за вашите партиски ставови. Имам прашање околу вашите колебања и на партијата, еве и Андов. Господинот Андов, да го цитирам, тој го повика Црвенковски на оставка, дека е многу важно, ургентно да се даде таа оставка. Пред неколку месеци господинот Андов беше на протест на Сдруженијата опозиција, говореше за Гадафи, но напротив, Гадафи не е Црвенковски, тој го подржа тогаш Црвенковски, и еден месец подоцна веќе работите стануваат, се одвиваат во обратна смисла. Па не е обратна, напротив. Mm-hmm. Значи, ние немаме, така да кажам, немаме дилема за нашиот статус. Ние сме опозиционна партија. Оној кој што сака да продуцира дилема или да наметне дилема, тоа е веројатно... Или сте сдружена опозиција или не сте? Или обструирате онаму каде што сте сдружени или не? Па видете, ние во основа се водиме од нашата идеологија. Веројатно е тоа чудно во оваа земја и чудно за многу умина. Но ако една партија по својата филозофија не може да нареди на својот член како да постапува, тогаш таа така ќе го прави. Барем либералната партија тоа го прави. Верите? Прва работа. Втора Добра. Работа, во секој случај, нашиот јасен опозицијски став е многу јасно истакнат. И тоа го видовте, мислам, во повеќе наврати. А ако сметате дека станува збор за непринципиелност, еве тогаш би било интересно да се разгледуваат постапки на некои други партнери кои што дали извадиле листи, дали другчи е постапувале, оставам тоа јавноста да го цени. Не дефинирам воопшто, не квалификувам дали е непринципиелно, но велите дека се работи за идеологија, бевте со ВМРО, потоа влеговте во Сдружената опозиција, сега ги отфрлате барањата на Сдружената опозиција, барате оставка на лидерот. Каде е тука идеологијата, каде се личните интереси? Вие разговарате сега со председателот на Либералната партија. Инаку ставовите на господинот Андов се ставови на почесниот председател на Либералната партија и воопшто не сакам да разгледувам, значи да навлегувам, така да кажам. Соградувате од нив? Не. Се согласувате ли? Значи, за разлика од тоа што велате во многу други партии, во оваа партија може луѓето да го кажат својот став. Мислам дека искуството на господинот Андов, во кој што ве подсетувам, тој го повика на оставка Груевски, уште ако не се лажам, пред 7-8 месеци, мислам дека тој има со своето искуство апсолутно право да ги кажува своите ставови, погледи, како човек кој поминал многу повеќе, од што сите ние заедно. Добро, јас ве прашам, не сакате да го коментирате, односно да судите во ред, дали се согласувате, дали сметате дека потребна е оставка од Црвенковски? Од позиција на председател на партија. Uh-huh. Јас сигурно не очекувате дека ќе зборувам за состојбите во други партии. Напротив, јас ги застапувам ставовите, состојбите, погледите на Либералната партија. Па зошто не би рекле, ве прашувам, да, ја поддржувам Сдружената опозиција, сега сме во екот на протести, сега треба да бидеме сдружени, не треба да повикуваме на оставки? Ве враќам на идеологијата, во основа, значи, ако на својот член не можете да му наредите, бидејќи во Либералната партија не функционира. Член говорите? На членовите на Либералната партија. Јас вас ве прашувам. Па јас ви кажувам дека на членовите на Либералната партија ние не им наредуваме како да постапуваат. Не, но имате некаква, значи, стратегија, веројатно, како да се делува во име на партијата. Ако има дисонантни тонови, каде би ве одвело тоа? Не се воопшто дисонантни тонови. Значи, потребата да поединци ги бранат други поединци доведуваат до согледување како, не знам, да станува збор за дисонантни тонови. Напротив, јас не гледам тука никаква разлика. Не велам да треба да ја браните. Јас ве прашувам зошто во име на солидарноста, на заедничката борба, да ја наречам, се разбира во наводници, тоа е борба, зошто не останувате во таа сдружена опозиција? Па јас се од вас слушам дека не сме останале таму. Или постојано се колебате и рековте дека имате идеологија, но јас ме подсетувам повторно на вашиот влез во коалиција со ВМРО, вашето излегување, па повторно влегување. Мислам дека ви се познати моите ставови, впрочем во 2006-та вие знаете добро дека мојата извршна позиција во таа влада беше сосема можна. Јас ја одбив од своите идеолошки причини. Впрочем, две години во партијата ја убедував партиската јавност дека коалицијата со ВМРО-ДПМНЕ не е корисна, дека штетна и за државата и за партијата и дека не ги остваруваме своите идеолошки. И две години тоа траеше. Да, и успеа во тоа. А 2008, не е малко, а? Секој случај на политиката е прашање на, меѓу другото, и на упорноста, секако на визија. Да. Вашиот став ве молам за Стефче Акимовски.
за неговиот потек, се да сама вели предавачки? Храбар, не, храбар потек во секој случај. Јас одушевени сте? Одушевување оставам на оние кои што емотивно се водат во политиката. Лично да. Затоа што јас истакнав во неколку интервјуа дека тоа е храбара одлука и дека во моментот Карпош е референдум за Скопје. Не би сакал да видам дека единствениот кандидат на опозицијата во градот Скопје треба да се бори против оние кои што треба да го подржат. Напротив, мислам дека ова е начин да се докаже дека има луѓе кои што чија што борба за подржување вреди, односно дека не сакаат своите средини да ги ваморизираат. Добро, што би се случило делот вашите пратеници како што се случува во СДСМ да се одметнат и да се кандидираат како кандидати на други партии? Па видете сега, јас сум многу среќен. Бидете ли тогаш одушевен? Јас сум многу среќен што зборувате дека имаме пратеници, веројатно моето влијание го преценувате малку во овој момент пратеник на Либералната партија. За жал сум само јас. Не, не во парламентот не говорам, значи пратеници идни на тоа мислев. Па еве ваши членови. Ајде, макар, дозволете да бидат ставени на листи. Дозволете да бидам вака, значи како да кажам, пластичен. Ние сме имале различни настапи на наши пратеници, советници и така натаму во рамки на една различни периоди. И тоа не видовме дека наштетило. Напротив, доколку и во подсетот имало и асиметрични коалицирања. Додека тоа било од интерес на граѓаните, додека се остварувале нивните интереси, тоа било во ред. Кога не било така, сме губеле поддршката од граѓаните. Значи може да слободно да заменат вашите членови во други партии, колку што разбирам. Може ли да се активира господинот Јакимовски и да замене сега во Либералната партија и да стане лидер на вашето столче да седне? Па ако ги помене процедурите во партијата и ако има поддршката од членовите на конгресот, да, јас сум избран со поддршка од конгресот, не сум избран со поддршка значи, од тајни центри. Значи добро дојден. Добре дојден. Доколку сака, секој човек кој што се смета за либерал е добре дојден во Либералната партија. Многу ми разбирам, спрашувам за лидер, не за... Па јас ви кажав, согласно изборните постапки, се е можно. На конгрес, луѓето ги бираат, луѓето го губат мандатот. Јас не сум вечно избран на една функција, ниту пак било кој во Либералната партија е вечен на некоја столче. Ако ја замислувате политиката на вечност, тогаш имаме проблем во концепцијата. Јас дали ја замислам? Не ја замислам во вечност. Ве прашувам. Така ме разбрав, извини. Ве прашувам дали би била воодушевени. Ви благодарам за интервјуот. Благодарам на поканата.